Господин Зарче, во периодот кој што следува, во Охрид е предвидено да се изградат неколку нови стамбени објекти на потегот од неколку делови од градот, повеќе од 20 нови стамбени згради. Што ќе значи тоа за Охрид? Сепак станува збор за локации кои што се блиску до центарот на градот, но се предвидени стамбени објекти покрај во близина на самиот градски кеј. Прво треба да видиме која е потребата од нови стамбени згради, затоа што имаме во моментов комплекс во кој што има X непродадени станови. Втората тенденција, значи за кои граѓани го правиме ние? Едно време беше актуелно пред години зборувам. Викенд станови. Сега очигледно овие не се викенд станови, претпоставувам дека не се. Ако градот како што е Охрид се намалува во бројот на жители, да гледам зашто некој ви правил нови стамбени згради, ако веќе имаме постојачи капацитети кои што се непродадени или стојат или се постојано на некаков тендер за продажба. Другата работа е не урбанизацијата градба. Може да урбанизација да биде и не градба. Значи, можеме нешто да не изградиме, а тоа да биде во склад со потребите или со документите кои што се донесени во задниве 40-ти на години, а во прилог на УНЕСКО заштитата на град Охрид. Што се несува до објекти на Кеот, ние на Кеот имаме доволно објекти. Структурата на објектите е онако каква што е. Меѓутоа, мене друго ме загрижува. Мене ме загрижува не е тенденцијата сакаме да градиме, него тенденцијата што градиме, како градиме и дали треба да градиме на одредени локалитети. Ако на Кеот поставуваме други повисоки објекти, има една друга, еден друг фактор. Другиот фактор се вика деградација на просторот во позадината на тие објекти или смалување на нивната вредност. Градов е правен по урбанистички планови. И предпоставувам дека и сега по урбанистички планови се издавани локации и градби и така натака. Меѓутоа фали економскиот дел. Фали еколошкиот дел, сигурно фали. Никој не се сети до сега дека, да речеме, и на Охрид евентуално му престои некакво загадување кое ќе можеме да го дочекаме, независно од тоа што Охрид е сега чист град со чист воздух и така натака, меѓутоа може да дојде до пореметување и веројатно е пореметена она структура на воздух што сме го навикнале да го имаме ние во Охрид. Како вие гледате на најавата за изграба на нови објекти во центарот на градот, покрај самиот езерски кеј, покрај самиот градски кеј? Треба малку поголема, постудиозна и постучно образлагање зошто тоа се прави. Кому му е тоа потребно? Дали му е потребно на граѓаните или чисто се работи и за бизнис или за некаков профитабилен урбанизам или, а е условно речено, комерцијален урбанизам кој што нема врска со тој научниот, или онај кој што е зацртан во сите планови што ги имаме носено дека сукцесивно во ред години. Мислам дека заштитата на градот е и во смалената градба, односно во неизградба, така наречено. И не знам зошто локалната структура и не само локалната мислат дека се доживува градбата како напредок некаков. Мислам на градот. На жал, Охрид не е град во развој. Ние немаме индустријски капацитети. Друго, немаме дислоцирање на станбена изградба во околината на градот. Према тоа, она што некојаш беше актуелно, а после го осудувавме, ние имаме некој, не знам, некој околу 5000 станови се покажа во Охрид дека се неискористени, дека тие представуваат некаква инфраструктура за станување која што се комерцијализира на некакви накарадни начини. И само што ги обрашам, Зарчев, кажете ми какви објекти му се потребни на Охрид во целата оваа ситуација од прекумерна градба? Охрид влегува во конкуренција Охридско езеро. Не е само Охридско, туку е и од Поградец, е и од Струга, и од околните населби, кои што сите се на некој начин искомерцијализирани, со гостителски објекти, со мали хотелчиња, мотелчиња и така натака. Значи, ние имаме доволна понуда за туристичка атракција. Нас ни треба нешто друго да сочуваме простор да може Охрид да диши и не само Охрид. И да ги привлечиме луѓето или туристите на тој начин што ќе им
обеќаме и стварно ќе им овозможиме чиста вода и чист воздух. Вие едно време предлагавте формирање на посебно тело за урбанизам во Охрид. Охрид нема ни градски архитект во моментов. Градскиот архитект беше едно време донесен по некаков закон, али не мора да има закон за некој да се сети дека треба некаква поголема стручност за одредување, утврдување, развојната концепција. Развојната концепција е мултидисциплинарна, не е таа само градба на објекти. Треба да знаеме зашто. Ја ќе земеме само случајот Горица. Горица ние изградија некаков објекат таму кој што е ни риба ни рак, што би се рекло. Не знаеме дали е станбен, дали е хотел, дали е не знам што е. Тоа беше строго заштитена зона на времето за туристички комплекси. Ние ги претворивме во станбени. И локалитетот во Горица, и во Свети Стефан, и по целото крајбрежје, значи добивме некаква конгломерат на градба, кој што да ви кажам, во секој случај не е она што нас треба.